Овој видео водич го прикажува начинот на пријавување на работен ангажман. За пристап до системот, потребно е да се посети веб страницата на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија и да се избере опцијата Е-работа. По пристапување кон платформата се врши најава со корисничко име и лозинка. По успешната најава, во менито се избира Работно ангажирање, каде се отвара преглед на постоечките пријави. За креирање нова пријава, се избира опцијата Поднесете пријава. Во овој чекор се дефинираат основните карактеристики на работниот ангажман. Се избира дејноста во која ќе се врши работата, како и природата на ангажманот, дали станува збор за повремен или сезонски ангажман. Потоа се одредува и видот на работата. Следно, се внесуваат податоците за работно ангажираното лице, со внесување на матичниот број и бројот на личен документ и со клик на Прикажи, системот автоматски ги повлекува податоците за лицето. Потоа се внесува трансакциската сметка, како и договорениот надоместок кој автоматски се прикажува и во бруто износ. Тука се избира категоријата на работно ангажираното лице. Потоа се внесуваат контакт податоци, како телефонски број или електронска пошта. Се дефинираат деталите на работниот ангажман. Се внесуваат работните часови по ден, се избира смената и од календарот се означуваат деновите за работа. Се избира и начинот на давање согласност преку ПИН код, анонимен линк или профилот на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија. По внесување на сите податоци се врши потврда на пријавата. Откако пријавата е поднесена, работно ангажираното лице го прифаќа работниот ангажман. Со тоа, процесот на пријавување на работен ангажман е успешно завршен. Фер ангажман, јасна постапка, сигурно ангажирање. За помалку сива економија.